Пронајдена и одземена прашкаста материја кај 25-годишен светениколчанец, а штипјанец доби кривична пријава за постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги и психотропни субстанции. Денес, 28 септември 2024 година, околу 2 часа по полноќ во Штип, полициски службеници при Секторот за внатрешни работи Штип го лишиле од слобода ДО, 25 години, од село Ерџилија, Свети Николско, затоа што кај него била пронајдена и одземена прашкаста материја. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок. Секторот за внатрешни работи Штип поднесе кривична пријава против СД, 29 години, од Штип, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги и психотропни субстанции. На 10 мај 2024 година, полициски службеници извршиле преглед над пријавениот, при што бил пронајден и одземен хероин.